Добре дојдовте во Акцент, нова емисија на Мега Телевизија. Секој вторник од 20 часот и 45 минути заеднички ќе ставаме акцент на се она што е актуелно, од политички, економски, образовен, културен или спортски профил. Ќе ставиме акцент на сите важни настани и личности кои што имаат што да кажат. Во првото издание на емисијата ставаме акцент на образованието. Кичево долги години е град на факултети. Токму во оваа емисија акцентот го ставаме на Правниот факултет од Кичево. Следете не. Правниот факултет од Кичево во рамките на Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола работи од 2008 година, при што досега во прв циклус на студии се запишале 2836 студенти во 8 генерации, во втор циклус на студии се запишале 250 магистранти во 4 генерации, додека на третиот циклус на студии во првата генерација се запишале 6 докторанти. Пред неколку дена, по повод 1100 години од упокојувањето на патронот на Универзитетот Свети Климент Охридски, факултетот ја промовираше втората генерација магистри, дипломирани студенти на втор циклус студии по граѓанско, меѓународно и казнено право. 30 кандидати од повеќе градови од југозападниот регион на Македонија се здобија со титулата магистер по правни науки. Правниот факултет од Кичево, кој што работи во рамки на Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола, промовираше нови 30 магистри по правни науки. Мој соговорник во вечерашниот акцент е доцент доктор Светлана Велјановска, професор на Правниот факултет од Кичево. Професорке Велјановска, Правниот факултет од Кичево постои повеќе години тука и мислам дека в последниот период на вистина имаме голема заинтересираност и од кичевчани и од останатите градови кои што доаѓаат тука и студираат. Сосема сте во право, значи Правниот факултет во рамките на Универзитетот Свети Климент Охридски е еден од поновите, значи ние постоиме од 2008-2009 учебна година, но тоа не е во однос на бројката на студенти кои студираат на нашиот факултет. Имено ние отприлика имаме околу 1000-1200 активни студенти, а веќе 4 генерации дипломирани студенти на нашиот факултет, што значи дека навистина располагаме со завидна бројка и голем интерес за студии на нашиот факултет, не само од кичевскиот регион, туку и од сите градови во Југозападна Македонија. Значи, на нашите студии, дисперзии и матичниот факултет гравитираат студенти од Кичево, од Прилеп, од Битола, од Охрид, Струга, Ресен, па дури од Гостивар, од Тетово, значи имаме и од Централна Македонија студенти. Факултетот нуди значи три циклуси на студии, до дипломски, втор циклус на студии, односно магистерски студии и третиот циклус, наречен докторски студии. Може ли еве да споменеме пред и идните студенти, нели е време веќе на размислување кога матурантите треба да се одлучат каде ќе го продолжат своето образование, што Правниот факултет им нуди на матурантите, на сите оние кои што сакат да се запишат на Правниот факултет во Кичево, кој тип на студии може да се запишат во прва година? Секако, значи сега со дипломирањето, односно со матурирањето на учениците од средното образование, сигурно дел од нив знаат што ќе се запишат на факултет, дел од нив се уште се во дилема, па верувам дека и на овој начин ќе им помогнеме. Значи, Правниот факултет нуди студии од прв циклус на правни студии. Сега за сега имаме се уште само правни студии, со тоа што имаме насоки во повисоките години, граѓанска насока, имаме казнена насока, меѓународно право, што значи дека имаат избор во нивното студирање, но базичните се правните науки, значи правните студии. Уписите според конкурсот на Свети Климент Охридски се во текот на август, ми се чини 16, 17, 18 август е првиот уписен рок, вториот е на 1 и 2 септември и третиот, доколку останат се разбира слободни места, е во на 15 септември.
Оваа година според квотите што ни ги даде Министерството за образование, вкупно запишуваме 270 студенти во Кичево и на дисперзиите во Струга и во Битола. Се разбира, има можност и за редовни и за вонредни студенти. Се разбира, конкурсот е веќе излезен, сите оние кои се заинтересирани може да си го погледнат. Најголем прилив имаме на студенти од на ученици од гимназиските паралелки, но не значи дека и оние кои што биле на стручните насоки во гимназиите, односно во средните училишта, дека немаат евентуално можност да се запишат на нашиот факултет, се разбира доколку останат слободни места во вториот или во третиот уписен рок. Вториот циклус на студии исто така имаме широк обсег, значи имаме 4 насоки, имаме меѓународно, граѓанско право, имаме казнено право и деловно право, што значи дека и тука имаат солиден избор сите оние кои што сакаат да магистрираат кај нас. Имаме одминатата година и трет циклус студии, значи докторски студии. Е тука ова година за жал нема да имаме упис бидејќи знаете тие се работат по менторства, но како и да е во наредниот период сигурно и тука ќе бидеме поотворени за сите заинтересирани. Професор Гевелјановска, вие сте чинам долги години тука на правниот факултет во Кичево, може би од самите почетоци. Како еве од денешна временска дистанца може да ја споредите и работата тука, меѓутоа интересот на студентите? Знам дека на почетокот може би беше малку нешто ново во нашиот град, за прв пат да имаме факултет каде што самите ученици кои што ќе завршат од средните училишта ќе можат да останат во својот град. Тука нели можеме да споменеме дека ќе ги намалат и трошоците за превоз и трошоци за престој и така натаму. Значи, со завршување на средното училиште веднаш се запишуваат тука на факултетот, на правниот факултет во Кичево, каде што исто така е во нивниот град. Што тоа значи еве од денешна дистанца? Дали отварањето на правниот факултет од Кичево ги оправда своите очекувања? Ако нешто е позитивно направено во областта на високото образование во Република Македонија, според мене тогаш тоа е ова. Дислоцирање на факултетите од неколку градови во Македонија, порано знаете дека најголем број од факултетите, еве јас студирав во Скопје, не е ништо чудно. Во наше време таму го завршувавме нашето високо, па и понатаму образованието до докторирањето се разбира. Значи, она што се направи во делот на дислоцирање на факултетите во помалите градови во Република Македонија, колку и да се напаѓа, меѓутоа според мене тоа е една позитивна работа. Зошто го велам ова? Во сите поранешни југословенски републики, каде што и ние бевме дел, постоеја факултети во многу помали градови. Единствено во Република Македонија факултетите беа лоцирани во Скопје, некој имаше во Битола, но најголемиот дел значи беа во центарот на Македонија, односно во главниот град на Република Македонија. Со самото тоа што се отвори правниот факултет во Кичево, голем број од оние наши деца кои што денес ги имаме како студенти, барем половината од нив сигурно кој од финансиски причини, кој од други екзистенцијални работи не би можеле ниту да го заокружат своето високо образование. Сега им се дава шанса и на тие категории на наши сограѓани кои што не по нивна вина не можеле да заминат надвор од нивното родно место и да се школуваат. Истото тоа е и со дисперзиите кои што се во Битола и во Струга. Значи, таму имаме огромен број студенти кои што не мора да патуваат надвор од нивното место на живење за да се стекнат со високо образование. Квалитетот на наставата што ја следат овие студенти, без разлика дали слушаат предавања во Кичево, во Битола или во Струга, е иста. Значи, ние сме професорите кои што од самиот почеток истите луѓе работиме во трите града. Нас не е малку понапорно, морам да го кажам тоа, значи ние патуваме во другите градови каде што се нашите дисперзирани студии, но тоа не е на уштрб на квалитетот на наставата, ниту студентите, пак во тој случај тие се во нивните места на живење. Што се однесува до оно што самиот констатиравте дека, точно јас сум скоро од првата година на правниот факултет, на почеток стартував како асистент, еве сега сум веќе доцент, што значи дека мојата кариера ја градам како што се развива нашиот факултет, така и јас се развивам како професор на нашиот факултет. Се зголемува бројот на професори, значи секоја година имаме се поголем и поголем број професори, асистенти, што значи дека правниот факултет е веќе една од најбројните
со студенти на Битолскиот универзитет, а и по бројот на вработени професори, асистенти, значи со работници и администрација, сме исто така меѓу побројните институции во рамките на Битолскиот универзитет. На свечениот чин во амфитеатарот на новите магистри, успех во понатамошната кариера им посакаа професор доктор Светлана Николовска, проректор за финансии и развој при Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола, и доцент доктор Дејан Витански, раководител на вториот циклус студии при Правниот факултет од Кичево. Професорот Витански со своји видувања за работата на факултетот. Правниот факултет Кичево ја промовираше втората генерација на дипломирани магистри. Заклучно со овој момент, вкупната бројка на магистри изнесува околу 60-тина во областите на казненото, граѓанското и меѓународното право. Тргнувајќи од интензивните процеси на глобализација и интернационализација на севкупните обштествени односи, со посебен акцент на динамичните правни односи, Правниот факултет во Кичево веќе четврта година поред организира последипломски студии од областите на казненото, граѓанското и меѓународното право, чија примордијална мисија е продуцирање високообразовани и специализирано профилирани кадри од претходно наведените области, кадри кои во согласно со концептот на модерното стручно образование за непосредно поврзување и заемна комплементарност меѓу теоријата и практиката, се стекнуваат со знаење и вештини кои се компатибилни на сложената констелација на современите обштествени процеси, предизвици и закономерности. Предмалку потенцирав заемно комутативен однос и заемна комплементарност меѓу теоријата и практиката, од причини што теоријата без практиката е слепа, а практиката без теоријата ја нема онаа суштествена, релевантна научна граѓа, односно го нема патоказот или водилката кон понатамошните своји суштествени походи. Наставните програми за вториот циклус студии се обвиени со една мултидисциплинарна компонента, односно во наставните програми преовладува повеќе димензионална субстанција, при што се апострофирани трите суштествени компоненти, и тоа институционалната, нормативно-содржинската и процесуалната димензија. Како што потенцирав досега, имаме акредитирано три програми за вториот циклус, и тоа од областите на казненото, граѓанското и меѓународното право. Станува збор за современо моделирани и дизајнирани студиски програми, кои што имаат за цел да понудат знаења, вештини и компетенции кои се во согласно со духот на новото време, со новокомпонираната констелација на односи, програми кои што имаат за цел на идните потенцијални студенти да им понудат знаење со кои ќе може полесно да одговорат на работните задачи и обврски во областта на правосудството, правораздавањето, адвокатурата, нотаријатот, извршителството, работата во органите на државната управа, компаниите, предпријатијата, како и во мноштво национални, регионални и меѓународни асоциации и организации. Една од најважните цели на студиската програма од модулот по казнено право
представува оспособувањето на студентите во областта на динамичната казнено-правна област, како од аспект на нивната апликативност, така и од аспект на нивните истражувачки потенцијали и креативност. Оваа наставна програма е така концепирана, при што цели кон обезбедување на цврсти, конзистентни, критички и систематизирани сознанија за институциите и за суштествените казнено-правни феномени и појави. Понатаму, целта на програмата е да понуди продлабочени и екстензивни сознанија за концепциите, за основните постулати и принципи врз кои е фундирано казненото право, да понуди сознанија за односите, поимите, категориите и институциите кои што го сочинуваат битието на казненото право, понатаму, самите субјекти кои што се учесници или партиципираат во казненоправните односи, позиционираноста и форматот на казненоправните субјекти, категоризацијата и спецификите на современите казненоправни системи или воопшто, односно сублимирано, студентите да добијат проширени и продлабочени релевантни научни сознанија и вештини воопшто за поставеноста и функционирањето на казнено-правните системи како компаративно во европските земји, но и со посебен осврт на казнено-правниот систем во рамки на Република Македонија. Исто така, една од најважните цели на студиската програма од областта на граѓанското право е да ги внесе студиите во рамки на поимите, категориите и институциите од динамичниот граѓанско-правен сообраќај, да понуди цврсти, конзистентни и систематизирани сознанија за граѓанско-правните односи, граѓанско-правните институти, актерите кои што партиципираат во тие односи, форматот и позиционираноста на граѓанско-правните субјекти, категоризацијата и сознанијата за современите граѓанско-правни системи, односно воопшто студентите да добијат едни продлабочени научни сознанија за функционирањето и поставеноста на граѓанско-правниот систем. Тука не треба да се запостави и студиската програма по модулот меѓународно право. Имено, една од стратешките одредници на нашата држава за која што постои широк консензус меѓу сите релевантни обштествени чинители е интеграцијата во рамки на европските и евроатланските структури и асоциации. Во тој контекст студентите кои што имаат преференции за изучување на оваа студиска програма ќе добијат продлабочени сознанија за дипломатијата, за функционирањето на меѓународните организации и европските институции, во насока на интегрирањето во европските и евроатланските структури и асоциации. Еден од примордијалните реформски приоритети секако ќе представува и апроксимацијата, односно приближувањето на домашното законодавство со европското, односно прифаќање на заедничките придобивки и вредности на Европската Унија, што значи во овој контекст студентите ќе имаат можност да се запознаат со множеството на релевантни меѓународно-правни акти, конвенции, резолуции, декларации и слично, кои што се разбира во блиска иднина
во процесот на интегрирањето треба да станат составен дел на внатрешниот позитивно правен поредок на Република Македонија, односно истите ќе треба соодветно да бидат транспонирани во рамки на нашето домашно законодавство. Во текот на последдипломските студии, студентите ќе имаат можност да изучуваат повеќе дисциплини, и тоа од правен, политолошки, филозофски, историски, социолошки, економски, како и од практично апликативен аспект. Всушност, овие аспекти ќе им овозможат поуспешно да ја промовираат правдата меѓу луѓето, да ги промовираат цивилизацијските вредности и доблести, да размислуваат креативно за вредностите кога ќе го имплементираат правото во практиката, робусно да го подигнуваат гласот кога ќе биде повредено правото на послабите од страна на помоќните, да предлагаат замена на неправедното со праведното право, и тоа без отстапки и достоинствено, и бескомпромисно да се борат за правдата и правичноста како основни постулати врз кои што почива правничката професија, која што морам да напоменам дека представува една од најафирмираните професии во рамки на обштественото милје. Нашата интенција и мисла водилка како факултет во изминатиот период беше, а тоа ќе биде и наша идна мисија, да создаваме плодна почва и благопријатен амбиент за вегетирање на кадри во чие што битие перманентно ќе провејуваат способностите за личен став, креација и самостојно расудување, што значи не се сведуваме само на продуцирање технократи без потребната оригиналност, инвентивност и автентичност, односно кадрите што се изнедруваат од утробата на оваа институција не располагаат само со механички абсорбиран квантум на податоци и информации, напротив, нивната посилна страна представуваат култивираните способности за самостојно расудување, за аналитичко просудување и резонирање, за мериторно одлучување, способностите низ една критичка призма и широко аголен поглед да ги обсервираат и доловуваат суптилностите на правните и на политолошките феномени, да ја одгатнуваат нивната суштествена димензија, способностите да навлегуваат во битието, есенцијата и срцевината на посебните правни поими, категории и институции. Правниот факултет е свесен за жестоката и изострена конкуренција, која што како во останатите сегменти е присутна и во рамки на високото образование, притоа во таа гладиаторска конкуренска арена владеат закономерностите на посилниот, меѓутоа во овој контекст посилен според нас е оној кој што нуди квалитетни услуги на студентите, а под квалитетни услуги тука го подразбираме квалитетното знаење, што значи ние сме спремни на една надпреварувачка компетитивност и потентност. Конкуренцијата ја сваќаме како една здрава работа, затоа што конкуренцијата ја потикнува и стимулира иновативноста и креативноста, додека монополот ја гуши. Меѓутоа,
Овие закономерности на конкуренцијата не треба да се обсервираат низ една вулгарна комерцијална призма, што значи во тој контекст универзитетите и факултетите не треба да се претворат во зелени пазари или во своевидни квантешки пазари, каде што за определена сума на финансиски средства на студентот амблок ќе му биде загарантирана дипломата. Конкуренцијата ја сваќаме потенцирав како здрава работа, како надпревар на идеи, како нудење на што поквалитетни знаења со кои дипломираните магистри во иднина ќе може да одговорат на сложените обштествени проблеми и предизвици, што значи во повеќе набрати сум потенцирал дека дипломата ниту некогаш била, ниту е, ниту пак во иднина ќе биде цел сама за себе. Дипломата представува своевидна потврда за образовниот бекграунд на личноста, таа е легитимација за незиното образовно идентитетско обележе. Меѓутоа, дипломата по дефолт не представува гарантен механизам за професионалноста и оспособеноста на индивидуата. Дипломата во никој случај не може да представува своевиден субститут за стекнатото знаење. Напротив, знаењето кое што студентите ќе може да го акумулираат во процесот на студирањето на нашата институција и кое што во иднина перманентно ќе го надоградуваат, всушност е она кое што ќе им ги отвори видиците, ќе им ги прошири светогледите, ќе им овозможи да се етаблираат во системот, да се справат со сите искушенија, да одговорат на сложените обштествени потреби и предизвици, да се снаоѓаат низ сложените животни премрежиња. Знаењето кое што студентите ќе имаат можност да го акумулираат, всушност ќе го представува основниот субстрат во нивниот хабитус. Тоа на некој начин ќе представува субстанцијален елемент во рамки на нивниот професионален бекграунд, или знаењето кое што перманентно ќе циркулира низ крвотокот на една личност е онаа хранлива субстанца од која таа ќе може постојано да се нахранува, да се насладува и да добива енергија со која ќе може правилно да ги канализира работите, да се фокусира врз суштествените одредници, а да ги запостави тривиалните аспекти. Конечно, знаењето представува и најефективниот медикамент за неутрализирање на симптомите на дилетанството и јавашлукот, односно тоа е една своевидна универзално востановена панацеја во борбата против обштествената аномичност и декаденција. Значи, со задоволство ја прифаќаме обврската како институција да се грижиме за стручното оформување и оспособување на нашите идни студенти како респектабилни стручњаци од областта на казненото, граѓанското и меѓународното право, како во Република Македонија, така и пошироко. Новите магистри со своји видувања и планови за својата професионална научна кариера. Како резултат на минатиот целогодишен напор кој што се вложи во годишното образование, само доказ она што се остварило и можност за понатамошно професионален успех. Планирате ли понатаму да продолжите со докторски студии? А сега за сега не, се вклучуваме во процесот на работа конкретно адвокатурата, меѓутоа во иднина не се знае. Би можело да се вклучиме во докторат на овој универзитет или на некој друг, можно во Скопје, можно надвор. Време да ќе покаже. Може ли на кратко еве еден сублимат
сите овие изминати години и со додипломски студии, со студиите од вториот циклус, односно магистерските студии, како ги поминавте, дали она што го очекувавте од правниот факултет го имате сега како знаење? Па видите, процесот на знаење не престанува во текот на тие 5 години, треба постојано се надоградува, меѓутоа она што го нуди факултетот е навистина добро, како на ниво на универзитет, меѓутоа се до волјата на студентот кој што колку ќе вложи. Сепак сум задоволен од тоа што е постигнато до сега. Лично и мислам и на генерацијски, на генерацијско ниво. Времето ќе покаже каде ќе овие кадри ќе се пласираат, во кои установи и како ќе се покажат на пазарот на трудот. Прво честитки за добиената диплома и магистерски магистер по правни науки. Што за вас значи денешниот ден? Па, значи самиот пат до магистрирањето не е лесна работа, меѓутоа сепак тоа е едно уникатно искуство кое што се памети целиот живот. Со оглед на тоа, значи ова е само еден дел, еден прак од понатамошното образование. Би му порачала, значи на сите млади кои што сакаат да продолжат на магистерски студии тоа да го сторат, бидејќи сепак, значи секоја млада личност треба цел живот да се надоградува, не патот не застанува тука, туку продолжува и понатака, значи во животот. Дефинитивно, како што кажав, ова е едно уникатно искуство, каде што се стекнуваме со големи знаења, меѓутоа, кои што понатаму нормално ќе ни требаат во понатамошниот текот животот, во соочување со сите оние настани, кои што ни ги предадува самиот живот и предизвиците на животот. Може ли да дознаеме за вашите идни планови, дали може би ќе продолжите токму на овој факултет и со третиот циклус на студии? Така, значи моментално го спремам правосудниот испит и планирам да одам во таа насока. Сега за сега немам некои планови за докторски студии, меѓутоа ништо не е исклучено. Може во понатамошниот текот моето образование да продолжам и на докторски студии. Значи ќе видиме како ќе оди сето тоа, може би ќе отворам и собствена адвокатска канцеларија. Сега сум насочена кон тоа, кон правосудниот и кон отворањето на собствена адвокатска канцеларија. Ги оправдали правниот факултет вашите очекувања? Секако, значи моите очекувања и повеќе од тоа, значи правниот факултет располага со високо талентирани кадри кои што се спремни во секој момент да пружат големо количество на знаење и да ги спремаат студентите кои што се запишани на правниот факултет за понатамошните текови во животот. Од септември се очекува да се запише деветтата генерација на прв циклус студии и петтата генерација на вториот циклус студии на правниот факултет од Кичево, кој има и свои дисперзирани студии во Битола и Струга. Во акцент простор и за младите. На Китиното Кале во Кичево се одржа второто издание на Shift фестивал. Младите кичевчани уживаа во повеќе часовното шоу на гостите на фестивалот. Методи Христов од Бугарија, кој беше прогласен за најдобар тек хаус артист во изминатите 12 месеци, потоа Алтернатива од Србија и Нино Флудер од Македонија. Забавата започна од 14 часот со локални диџеи кои ја загрева атмосферата пред настапот на главните гости. Организаторите на фестивалот на вистина се потрудија се да изгледа професионално. Во вечерашниот акцент, почитувани гледачи, посветуваме малку време и на младата генерација. Овде во Кичево веќе е започнат вториот поред Shift фестивал, а токму на таа тема ќе разговараме со главниот организатор Бојан Крстески. Бојан, здраво, честитки за ова, можам да речам, навистина успешна организација на овој фестивал. Кажи ми, како течеа подготовките? Па добро, одлично течеа подготовките, со тоа што имавме мал проблем поради достапноста за локацијава, па правевме малце претовар, ама се испадна окей, во ред. Одлично. Така, веќе од 14 часот овде започна вториот поред фестивал Shift. Кажи ми каква е програмата за ова вечер? Вага, значи од 14 часот почна Shift, меѓутоа од 21 часот почнува официјалниот старт. Програмата ќе биде следна, од 9 часот почнуваат двајца локални диџеи, од 11:30 почнуваат српското дуо Алтернатива, после од, да речам, од крај 1:30 сатот почнува главната звезда на вечерта Методи Христов и после бината ја завзема Нино Флудер, скопскиот диџеј.
кажавме дека е ова втор поред Shift фестивал. Вие и лани успешно го организиравте. Може ли еве да направиме една споредба со ланското издание? Да, да, може. Значи ова е втор фестивал што се случува официјално, меѓутоа ние под Shift работевме и многу други забави, приватни забави со други диџеи. Меѓутоа ова година за разлика од лани е на 10 пати поголемо ниво. Значи лани беше исто и на друга локација со така да речам национални диџеи, оваа година е више со интернационални диџеи на цело ниво, на балканско ниво. Очекувате ли голема посетеност? Каква е тука вашата организација? Да, да. Очекуваме посетеност најмногу од регионот тука, меѓутоа очекуваме посетеност и од другите градови низ цела Македонија, пошто доста е опватен фестивалот и доста е познато името што го носиме, избран за број еден диџеј во светски рамки за тех хаос музика. Така, најавивте предходно дека ќе има и други плюс содржини освен настапот на тие познати диџеи. Што друго посетителите ќе можат да видат вечерва? Посетителите можат да си ја користат Love and Chill зона, која е изготвена, да речам, од главниот спонзор Win Music Freedom. Ќе и можат да си одмарат тука. Дневна шема имаше ова графити и црта. Имаше за фотографија, ќе има конкурс исто, најдобра фотографија. Секој кој има професионален апарат може да се пријави да слика и за најдобра фотографија и за најдобар графит добиваат карта за на еминентниот Love Fest во Србија. Бојан, за вака млад човек, навистина ова е за една голема честитка за ваков тип на организација. Кажи ми кој друг е со тебе во тимот за организирањето? Да, да, вака, значи собрани сме повеќе ентузијасти од градот, значи млади во главно. Повеќе сме, повеќе од околу десетина луѓе го организираме, меѓутоа вака јас како представник да дадам некој збор два за фестивалот, да кажам. Дали има можеби еве во план да речеме наредната година освен ваков тип на музика да воведете и нешто плюс? Да, да, во зависност. Значи секоја година планираме да биде на повисоко ниво. Значи следната година може да се стави и друга бина, друг стеж со друга музика, друг жанр. Значи зависно од тоа како ќе поминеме и оваа година. Зависно од тоа и како ќе се одзиваат спонзорите, да речам. Фестивалот ќе трае до раните утрински часови. Вие подготвивте и кампување за вашите посетители. Да, да, има слободна зона за кампување. Кој што има камп, кој што сака да престои вечерва, има обезбедено простор тука долу одма под тука овој простор. И може кој сака да престојува тука. Бојан, ја би ти препорачал во иднина не само со фестивалот, туку да организирате и многу други активности за младите. Овој простор тука е навистина прекрасен. Добро е што вие како млади лица се заинтересиравте да го оживеете нашето Китино Кале и се надевам дека ова нема да биде единствена забава ова лето. Па се надевам и ние. Ќе продолжиме со работа. И ќе пробаме да го издигнеме Shift фестивал на едно национално ниво, да речам интернационално ниво. Ви посакувам многу успех и да се дружиме уште многу време вака. Ви благодарам. Се гледаме следна прилика. За сцената, светлото и звукот на фестивалот Shift се погрижи екипата од Big Sound, а за посетителите фестивалот понуди и Love and Chill како и графит зона. Најдобриот графит и најдобрата фотографија добиваат гратис карта за Love Fest, втор најдобар фестивал во Европа. Како дел од организацијата на овој Shift фестивал 2016, можам да кажам дека очекуваме над 1000 посетители, бидејќи ваков фестивал е навистина нешто големо во нашиот град и треба почесто да се случуваат вакви фестивали, затоа што е еден епицентар на младите. И се надеваме дека стварно ќе биде вечерва супер, ќе се забавуваме и сите ќе бидеме тука на едно место да го направиме нешто уште поубаво. Бидејќи самото место си го носи своето, Китиното Кале е нешто преубаво, ладовина значи. DJ Robotniks веќе е на својата позиција на забавата на вториот поред Shift фестивал. Здраво и кажи ми како е атмосферата? Здраво, за сега супер иде, се загреваме жешко, ванно, топло, фитераме шеми, чекаме гостите главни да дојдат од Бугарија, од Србија, од Мидова, од Скопје, да се појават тука, све е супер, одлична енергија имаме. Секако е и голема честа да сте на ваков тип на забава.
па, но јасно, ние Милошо Лукичево содржуваат такви настани, е све супер. Ние сме исто дел од организација на Кале Фести. Сакаме да цело време по нешто. Фестивалот имаше отворено и слободна кампинг зона за сите посетители. Ви благодарам што бевте дел од првата емисија Акцент на Мега Телевизија. Се гледаме за 7 дена во вторник 20 часот и 45 минути.